Ова репрезентација не навикна на победи и цели две години беше без пораз. Па како групата ментално реагира на убедливите 5-0 против Шпанија? Па добро, како што видовме на овој натпревар, игравме исто како и на претходните, каде што редевме победи. Имавме добра серија со скоро две години без пораз. Искочивме да се надигруваме со репрезентацијата на Шпанија. Немавме среќа на почетокот, но ете, нивниот индивидуален квалитет малку дојде до израза, има повише среќа од нас и постигна, ете, два од, што се вика, од два шута, три гола. Веројатно и Србија е во слична ситуација и тие не очекуваа почетен пораз. Имавте ли време да го погледнете мечот против Португалија и да го анализирате следниот наш противник? Немавме време, вечер ќе правиме целосна анализа на Србите. Нали, разговарав со некои од Србите, така да они се задоволни како одиграле. Напоменаа дека се работи за одлична репрезентација, збориме за Португалија, и дека нивниот квалитет секако дошло до, и индивидуален квалитет дошол до израз и изгубиле утакмицата со 2-0. Благодарам и многу успех на натпреварот во вторник.